се сменија тие односи во училницата. Кога споредуваме, звучиме нака патетично, како нели старите луѓе. Во моја време беше подобро или вака. Младост е подобра. Затоа велиме дека времето беше подобро. Никаш, меѓутоа, си имаше една бонтон култура. Некои навики културни и оно што е делот, текстот. Не знаеме да се извиниме од срце. Воопшто и извинувањето стана некако по некое клише. Дури се претерува. Одиме во крајности, ние како да сме... како да ги фаќаме крајностите или еден строг социјалистички систем, кај што немаше д од демократија, во смисла дека, ете, да тргнам од училницата, учителите беа страф, како бабароги. Јас во Орце Никола завршив, со должно почеткан цијот наставнички кадар, имавме пар екселанс професори, наставници, меѓутоа имавме страф во училница од нив.